Добро утро за сите кои денеска дојдоа во новото издание на емисијата Супер Звезда. Почитувани гледачи, се наоѓаме на планината Водно. Ова е местото кое што го викаат Видиковец и доколку погледнете, еве сега камерата тој ќе ви го овозможи, ќе ја доживеете најпрекрасната гледка на градот Скопје која може да имате од ова место. Значи градот изгледа прекрасно како што и впрочем е. Ова е местото на кое што јас многу често доаѓам да уживам. Така да ова е местото каде што дел од оние скопјани кои што ги имаат потрошено доаѓаат да ги наполнат своите батерии. Денес, почитувани гледачи, дојдовме со суперзвездите овде не за да спортуваме, туку за да направиме една емисија во која што се надевам дека вистински ќе се изнауживате. Останете со нас, денеска ќе биде прекрасен ден. Почитувани гледачи, добродојавте во новото издание на Супер Звезда. Ви мафтаме јас, Супер Звездичките и мојот денешен домаќин, повторно во Супер Звезда, специјален гостин, батко Мишо Николов. Мишо, добре дојде во Супер Звезда повторно. Добре ве најдов и благодарам што дојдовте да ме посетите и денеска. Минатата емисија имавме можност да се возиме со градските автобуси на ЈСП Скопје, а овој пат дојдовме на едно специјално место. Јас ќе ги прашам дечињата, дечки, каде сме дојдени денеска? На Средно Водно. На Средно Водно дојдовме овдека не само да снимаме емисија, туку да дишиме малку и чист воздух и да бидеме гости во нешто најново, најмодерно, ултра спектакуларно, а тоа е новата Жичара Милениумски крст. Ајде, голем аплауз за новата жичара и за нашиот гостин, батко Мишо, со кого денеска ќе се дружиме, почитувани гледачи. Сите вие кои што сакате да видите нешто ново, нешто спектакуларно, иако знам дека многу пати на телевизија е покажувана новата жичарница, останете со нас, денеска ќе имате можност да дзирнете и да ги видите сите тајни, да ја разгледате новата жичарница во најситни детали и да ја доживеете на многу поспецифичен начин. За сите оние кои што се возеле, знаат какво е доживувањето. Има ли дечиња овдека кои што некогаш биле на жичарницата, кренат раце да ги видам и како беше Злата? Беше многу убаво. Значи прекрасно, така? Да. Сон, од толку што е убаво, почитувани гледачи, јас имам безброј пати возено, дури не можам ни да избројам колку пати сум бил до сега, а има ли некој што не бил никогаш до сега на новата жичарница? Јас ви порачувам на сите вие кои што не сте биле, дека денеска ќе имате едно специјално ново доживување како што сте немале можност да го имате до сега. Почитувани гледачи, останете со нас, се враќаме за неколку минути овде на новата жичарница Милениумски крст на Средно Водно во Скопје. Пауза. Почитувани гледачи, продолжуваме со нашиот спектакл наречен Жичарница Милениумски крст. Значи, дојдовме на местото каде што е жичарницата. Пред да влеземе, јас би сакал неколку работи да ве прашам. И нашите дечиња веќе имаат готвени прашања. Значи, имаме милион прашања за кои што можеме да разговараме денеска. Јас знам дека освен вас ќе имаме уште еден соговорник во оваа емисија со кој што ќе се запознаеме подоцна. Тоа е еден од вашите оперативни директори овдека. Токму така, подоцна Борис Ивановски ќе ви каже голем број на детали за нашата жичарница. Ајде сега да видиме оние дечиња кои што се интересира да постават прашања. Кој од нив би сакал да го постави првото прашање? Оваа женска Ивонче, повели Злато, кое е твоето прашање? Моето прашање е кога е направена оваа жичарница? Житарница, ќе кажеме за малце, сепак жичарницата е направена кога? Значи, жичарницата почна да се гради во мај месец 2010 година, додека веќе на 3 јуни ние официјално ја пуштивме во употреба.
значи беа потребни беше потребно околу една година. Една година и еден месец за да се направи и конечно нашиот главен град доби еден украс, како што има како што може да се пофалат почитувани гледачи многу малку градови во светот. За каква жичарница станува збор? Дали оваа нова, дали оваа стара, дали оваа ултрамодерна? Зашто поточно правиме муаве? Значи во светот постојат две поголеми фирми кои што прават вакви модерни жичарници. Едната од нив е токму Допелмајер, истата која што ја направи оваа жичара. Значи тоа е австријски производител кој што има производство во 35 земји, додека дури во 80 земји има пласирано продадено вакви жичарници. Значи станува збор за реномиран производител кој што е најважно го ја гарантира безбедноста на сите наши патници. Благодарам. Следното прашање ќе опусти кате беше? Така, кате, кој е твоето прашање? Моето прашање е кој ден ми работи жичарницата? Ајде да видиме во кои денови значи можат да дојдат граѓаните и да уживаат во новата жичарница. Значи нашата жичарница работи секој ден освен понеделник, значи од вторник до недела. Во нашите правила за работа имаме летно работно време и зимско работно време. Бидејќи ова не е прва година, не очекувавме толку голема посетеност во текот на овој период. Решивме да летното време наместо до 30 септември важи до 31 октомври. Заради тоа ги поканувам граѓаните да дојдат и во месецот октомври и да уживаат до подеснежните часови, значи до 21 часот навечер за време на викендот да уживаат во жичарата. Ние денес исто така дојавме овде каде уживаме, подготвени сте? Да. Ајде, кој е спремен да ужива? Ајде, видам спремни. Леле, сите сме подготвени батко Мишо да уживаме. Ке имаме значи денеска специјална можност да видиме гости и да се возиме на жичарница. Токму така, значи ве поканувам сите да ги пробате овие прекрасни убави гондоли каде што ќе може да уживаме во највеќе во панорамскиот изглед на нашиот град. Почитувани гледачи, приказната започнува од билетарницата, затоа јас ве самолувам сите да појдеме најпрво таму. Како што кажав, почитувани гледачи, нашето патешествие започнува овдека, токму од билетарницата, денеска на жичарницата Милениумски крст, а тука ја и најдовме и тетка Раза. Тетка Раза, добре ни дојдовте во Супер Звезда. Здраво на сите, добро ни дојдовте. Мислам дека убаво ќе поминете на житница. Се радуваме највеќе кога не деца посетуваат. Еј, нас ни е драго кога има вакви луѓе кои што сакаат деца, таму најмногу сакаме ние да одиме. И друг пат ли доаѓаат дечиња? Доаѓаат и во групи и поединачно. Значи се доаѓаат во групи, доаѓаат ли од основни училишта, од градинки? Доаѓаат од градинка до сега немавме. Од градинка не се дојдени, а проблем ли е да се возат и тие? Не, сите уживаат во житница. Така, има ли некоја особена возраст која е препорачлива или доколку е родител со дете и од најмала возраст може да биде ваш гостин? До 14 години е препорачливо со придружба. Со придружба е препорачливо. Во кабина може до 6 деца, еден возрастен или 5 деца со двајца возраст. Тетка Раза, може ли да ве прашам, што се може да се внесе во кабината? Дали може да дојдеме со куче, со маче, например домашно животно, може ли да се внесе во жичарницата? Не е дозволено, домашно милениче не е дозволено. Значи, никако. не, но дали може со велосипед да се дојде, бидејќи видов дека има едни така како куки на секоја од жичарниците од надворешна страна? Да, со велосипед може и тука помагат наши вработени за да се закачи од страна. Тоа е безбедно. Значи, кој сака може со велосипед да се качи, после со велосипедот да си се симне надоле да си спортува. Да, едните одат нагоре со велосипед, сами се враќаат надоле, а другите одат нагоре, а се враќаат со велосипед. Ајде сега, ви интересира ли дечиња да ја прашаме тетка Раза колку чини еден влезен билет? Да, ајде тетка Раза, какви влезни билети ги има? Ги има за возрастни, ги има за деца. Колку би чинал еден од влезните билети кои што ги држиме сега во рака да ги покажеме? Од влезните билети имаме 4 врсти. За возрастни се 100 денара. Еве, значи како изгледа влезниот билет за возрастни, сите се сметаат возрастни, од колку години нагоре? Од 14 години до 62 за господи, до 64 за возрастни мажи, бидејќи после се ослободени. Пензионерите не плаќаат? Не, по старосна пензија не плаќа. Ајде побрзо да одам јас во пензија, за да можам и јас да се возам гратис. Младоста се плаќа. Младоста се плаќа. Ајде да видиме, сега оваа влезница Ова каква? е влезница за деца кои идат со родители. Еве да ја покажеме, да можат да ја видат Кошта. и нашите гледачи. 50 денара за дечиња кои што доаѓаат заедно со својот родител во жичарницата и цената е 50 денари на еден ваков билет. Ова е за индивидуални посети. Да, лично што доаѓаат приватно.
Така, а овие останатите Денесене организирано во групи. Најмалку треба 20 да има, за да имат ова цена што е ги кажано. Значи, доколку се собереме 20, инак имаме можност да добиеме попуст. И колку изнесува една влезница за организирана група на 20 луѓе за возрастни? На 20 за возрастни кошта 90 денара. Со тоа дека 10 денара е поевтино за поединец. Така, прекрасно, супер. Еве, повелете, да ви гледачи да видите како изгледа истата влезница, но овој пат за организирана група, а дечиња кога се во прашање, колку е влезница? 35 денара е за деца дека на 20 во група. Јас ви благодарам многу, еве сега видовме еден голем аплауз за тета Раза. Дали има некој уште нешто што би сакал да ја праша или одиме да се возиме на шичарницата? Одиме да се возиме! Да, јас ви благодарам многу што бевте денеска наш специјален гостин. Фала ви на вас да бидете живи и здрави, а ние одиме тамо. Повторно. Така, одиме денеска да се возиме, а ако си поминеме убаво ќе дојдеме пак. Па се надеваме дека убаво ќе поминете и дека ќе ни дојдете. Ви благодарам, тетка Раза. Фала ви многу. Дечки, тргнуваме во акција. Одиме во акција, драги гледачи. Дечки, како сте? Супер! Како помина воžњата? Супер! Дали ви беше убаво на шичарницата? Да! Ќе се плашиме кога ќе се враќаме наназад или не? Не, супер, а ќе ги поканиме или нашите другарчиња да дојдат? Ете, почитувани гледачи, гледате дека нема крај на нашето уживање. Конечно, нашето возење заврши овдека, на врвот на планината Водно. Како што гледате, милениумскиот крст се наоѓа во наша позадина, а веднаш до мене се наоѓа човекот кој што има многу искуство во работа со шичарници. Човекот кој што работи и на Попова шапка и во ски центарот Кожув. Овој пат го среќаваме овде на шичарницата Милениумски крст. Дами и господа, сакам да ви го представам господинот Борис Ивановски. Здраво, живо и добре дојдовте во Супер Џезла. Како сте, Борис? Добре дојдовте и вие во
Милениумски крст. Многу ми е драго што ќе бидеме ваши гости денеска. Господин Борис, кажавме дека вие имате огромно искуство во работа со жичарници со години наназад. Подочно, која е вашата функција? Тука ми е функцијата као оперативен директор се водам и некои обука на луѓето правам за да ги обучиме за да може да функционира жичарата безпрегорно. Ето така, ние имаме еден куп прашања кои што би сакале да ви ги поставиме. Подготвени сте да ни давате одговори на прашања? Нема проблем. Ето. Секој прашање ќе одговорам. Да видам, има ли некој прашање што би сакал да го праши Чичко Борис? Повели Злато, кој е твоето прашање? Само кон камерите, насмејана. Здраво, јас се викам Мана. Да го прашам Чичко Борис, колку луѓе може да се возат во една кабина? Прекрасно прашање, Ана, фала многу. Чичко Борис, колку луѓе може да се возат во кабината на Во жичарница? кабината може да се возат 8 луѓе. 8 луѓе да предвидено е за по 8 луѓе секоја кабина. Имаме 28 кабини. Вкупно по 8, тоа е задача која нашите гледачи дома ќе израчунаат и во следната емисија повторно ќе испрашувам драги гледачи да видам дали ќе знаете колку точно луѓе во еден момент може да се возат на жичарницата. Безбедна ли е оваа жичарница? Безбедна, наполно е безбедна. Сите системи што се безбедности и сигурности се двојно и тројно се осигурани, а и гаранцијата е што и квалитетен производител ја има произведено. Еден од најдобрите во свет, тоа е Допелмар Австрија, меѓу ретките производители кој што е присутен во 80 земји во светот и има некаде преку 18.000 жичари изработено. Така да Скоро да нема земја кај што нема жичарница од производител Допелмар. а сега е присутен комплетно во Сочи, припрема за зимската олимпијада, така да таму има дори фабрика направена, прават преку 50 жичари прават таму. Јас можам да кажам дека ова е прекрасно уредено околу Милениумскиот крст, што порано не беше пример. Значи сега ова одскоро е направено вака и представува едно прекрасно место каде што не само скопјани и нашите пријатели од цела Македонија може да дојдат па да уживаат во овие убавени облека на планината вода. Доаѓаат и од цела Македонија, не само од Скопје, а ова што го викате дека е уредено, тоа е благодарение на градот Скопје, на ЈСП, и се уште не е доградено до крај како што треба партерното уредување за да биде уште поголемо уживањето. И ова место тек допрва ќе се разубава. Доправа ќе се разубава, како што кажавте. Имаше некои најави за Милениумскиот крст, сега не знам вие колку сте компетентен за тоа, но ќе има ли ресторан како што некој беше кажа? Да, планирано е и во подготовка за да почне да се работи. Се припрема, се подготвува ресторанот и мислам дека за скоро време ќе почне да функционира и ресторанот. Ето така може во некоја од наредните емисии доколку е ресторанот подготвен, јас и моите пријатели од Супер Звезда да дојдеме и да рачаме што? Тавче, гравче. Така ли е, нели? Македонски специјалитети, друг некој, мусака, така? Полнати пиперки и слично. Ајвар, например, е сега баш во мода е тоа. Има ли некој прашање кој што би сакал на Чичко Борис да му го постави? Повели кукле само кон камерите. Кој е твоето прашање? Јас сум Ангела Богатинова, сакам да го прашам Чичко Борис колку работи со миса. Значи колку работи жичарницата? Ето. Чичко Борис, од кога се отвара, кога се затвора жичарницата? Кажавме претходно, но уште еднаш ка повториме кој е зимскиот, кој е летниот распоред. Зимскиот распоред требаше да почне од октомври, поради убавото време ние го продолживме од ноември ќе почне зимскиот возен ред. Инаку сега возиме се уште по летниот возен ред. Работиме секој ден, освен понеделник, од 9 часот до 20 часот во работните денови, а викендите од 9 до 21 часот. Јас ви благодарам, почитувани гледачи, тука ќе направиме кратка пауза, а повторно со господинот Борис се враќаме во програма за неколку минути. Пауза. Дали уживате, дечки? Да! Уживам и јас. Денеска е прекрасен ден, почитувани гледачи одека во градот Скопје. Имамо и малку ветарче, му студили на некој. Малку злато, брзо, добро, ќе издржиме се, надевам, до крајот на емисија, сепак имам и прекрасно сонце. Мора малку да дува, бидејќи се наоѓаме на врвот на планината водно. Господин Борис, која е надморската висина тука? Тука е 1060 метри. 1060 метри, значи тоа е местото каде што запира жичарницата, а од која надморска висина тргнува таа? Почнува од 570 метри. И долга е околу 1650 метри.
Ме интересира во просек колку време трае патувањето од средноводно до овде? Патувањето со оваа брзина во моментот што возиме со 4 метри во секунда, некаде околу 7 минути, 7,5 минути е возењето трае. 7,5 минути може да уживаме во возењето, а дали ќе има можност, како што слушнав еднаш дека беше најавено, дека ќе се продолжи жичарницата долу до градот Скопје, или тоа во некоја фаза на размислување да се направи во иднина? Постои проект, сега останува да се најдат финансиски средства и да се продолжи до градот Скопје. Јас сакам уште едно прашање да ви поставам. Сите оние кои имаат возила можат да си дојдат, значи до паркингот на средноводно. Оние кои што немаат, слушнав дека има автобуска линија отворена за сите нив. Од каде тргнуваат тие автобуси? Како може да се дојде до тука? Автобусите што тргнуваат од транспортниот центар, одат низ строгиот центар во град Скопје, достануваат сите автобуски постојки што ги користат градските автобуси до Милиниевскиот крст. Доаѓаат. Тоа е на секој час тргнување од транспортниот центар и тука обратно исто пак за на еден час. Прекрасно, значи сите оние кои што сакат сега имаат можност. Да, може да си дојдат сите. Билетот е стандарден, јас пак како што го има, предвидено и се возат сега со новите автобуси, двокатните автобуси, така да уживањето уште побаво е за оние што немаат возила, или што не чекаат со возила, се дојдат. Така, освен обични граѓани, гледам дека имаме и многу екзибиционисти во позадина, имаме можност да гледаме и параглайдеристи кои што во моментот уживаат овде на прекрасниот ветер и прекрасното време, им се погоди денес каде имаат убав ветер за да може да летаат. Чести гости ли се и тие тука? Они се и претходно гости тука, ама сега се поинтензивно, затоа што не мора да користат дополнително превоз и ја користат жичарницата, а не со само параглайдеристите, има и велосипедисти, имаме голем број, затоа што жичарницата има намена да може да се користи да се качва и со велосипед. Така, значи за разни спортови ни се погоди жичарницата тука, па сите оние некојаш кои што ќе решат дури можеби пешки да се качат до Милениумскиот крст, а горе видат дека им станало тешко, може да искористат жичарницата па да се вратат долу. Имаме и такви, многу имаме такви. Нагоре се доаѓа пешки, надолу со жичарница да се враќа. Прекрасно. Јас сакам да ви поставам едно многу важно прашање, тоа е поентата во оваа емисија. Дали граѓаните ја чуваат жичарницата, ги чуваат кабините? Веќе колку четврти месец како работиме, јас сум благодарен до граѓаните што добро ги чуваат кабините, не прават никакви штети, до сега немаме ништо и се надевам и понатака дека ќе биде така, затоа што тие се за граѓаните, односно и за нас, за сите, треба да бидат убави и чисти и неоштетени, како што и се сега. И самите видовте, прекрасни се, и греот е да се оштетуваат. Председник кажал дека од граѓаните треба да бидат за овие прекрасни мали дечиња кои еден ќе пораснат, па мојот апел до сите е да ги чуваме што е можно повеќе, да се однесуваме согласно правилата кога ќе ја користиме жичарницата и да можеме да имаме ваква убава и прекрасна уште многу години од сега па натаму. Тука некаде ќе заврши и овој наш разговор, пошто гледаме дека им студи на еден дел од дечињата. Ние ќе одиме сега малку да се сокриеме тука од ова ветре кој што не пати овде и да се почастиме пред сокче, договорено? Договорено и само би да дополним за кабините кога станува збор. Мислам дека и ниво Европа се уште нема вакви кабини со соларен тип на озвучување и осветлување на кабините. Ова е прва тука што е изградена така со такви кабини. Значи имаме можност да во Скопје е донесен последниот збор на техниката. Да, така да сме и пред Европа во тој поглед со кабините. Така да уште еден апел да ги чуваме кабините. Сите заедно здружени да го направиме тоа за да не служат уште многу години. Одиме на сокче. Ајде, по мене и по Чичко Борис, одиме да пиеме сокче.
Нашата посета на милениумскиот крст завршува тука, почитувани гледачи. Сега полека сите сме подготвени да одиме надоле, и ако имате можност заедно со нас. Камерата исто заедно со оваа група на дечиња и заедно со мене ќе влезе директно во жичарницата да видите како изгледа едно патување. Ајде малку да правите сега место јас да седнам тука, а камераманот да го ставиме од другата страна. Повели. Еве него и нашиот камеран, брзо кој ќе ми направи место можам да седнем овде, а потоа сите заедно си поразговараме какво е уживањето овде во жичарницата. Завршува, почитувани гледачи, посетата на милениумскиот крст. Ајде да имавтеме нашите другарчиња, кои што еве доаѓаат веднаш по нас, еден по еден, сите влегуваат во жичарницата и одиме надолу кон средно водно. Еве, погледнете го стенешки крстот, да видите колку е убав, колку е прекрасен, каква е величинствена гледката од овде, почитувани гледачи. Тоа е нешто што не може да се опише, напротив, тоа е нешто што мора да се доживе. Јас во овој момент ве поканувам сите вие кои што никогаш не сте биле да дојдете и да видите какво е уживањето овдека на жичарницата. Ајде сега да поразговарам со овие прекрасни женски овде. Како се поминав тој денес? Мила, ти како поминав? Убаво? Да, дали ова нешто што секогаш ќе опамтиш? Да. Ти претходно имаше ли доаѓано овдека? Дали се имаше возено на жичарка? Не. Ева беше твоето прво искуство? Да. Како си помина, кажи? Многу убаво. Што ќе им кажеш на твоите дома кога ќе доеш? Мамо и тато, ја поминав Многу убаво. екстра, значи, супер. Мене ми е многу кеф што Супер Звезда ти овозможи твоето прво патување со жичарницата да се случи токму денес и да испадне токму вакво. Ти благодарам многу, а оваа женска овде од тебе се вика? Ивона. Ивонче да пукне, здраво злато. Како си ти, дали си добро? Да. И претходно си имаше возено некогаш во жичарницата, никогаш? Како помина денес? Супер. Што ти остави впечаток? Ти се допаѓаат ли кабините? Да. Дали возењето со жичарницата изгледа страшно? Не. Напротив, ти уживаш цело време? Да. Живам и јас, фала ти многу што беше денеска дел од нашето дружење, заедно со супрузничките и дами и господа, оваа женска до мене се вика Луна. Луна. Кај си бе, Луна, бе, добра ли си? Да. Како си поминуваш? Супер. Се била ти претходно некогаш во жичарницата? Не. И ти денеска имаш шанса за прв пат да се возиш, а? Ајде вака погледни наоколу, види доле како висиме, малку изгледа височко, но дали ти се плашиш? Не. Дали се чувствувате сите безбедно во оваа жичарница? Да. Се чувствувам јас, фала ти Луна, што денеска си дел од нашето дружење, а сега да ги видам твоите другарки и да ги прашам нив како си поминуваат. Еве Ивона, драги гледачи, Ивонче, шо брежле? Ништо. Што си волку насмеана, ти мене тоа ме интересира. Ти секогаш вака се смееш или само кога се возиш во жичара? Секогаш. Да си жива и здрава. Како си поминуваш ти денес? Убаво. Дали е прекрасно чувството? Да. Си била и друг пат со жичарницата? Да. И како си помина ти тогаш кога беше прв пат? Кога беше? Со кого деле? Со вујна ми. Вујнати, браво бе за вујнати, алабе. И само еднашка си имаш возено или повеќе пат? Не. 3-4 пати. 4 пати, па ти си како мене, браво. Значи на уживањето му нема крај, драги гледачи. Тако сум јас кога ќе видам дека е нешто прекрасно, сакам да го уживам повторно и повторно. А ти, Злато, како си помина Катерина? Супер. Ти каже дека си имаше возено до сега? Не. Ево е прво возењето. Сега се наоѓаме баш на највисокиот дел. Како ти се чини тука? Па ништо не ми е страв. Еко, ако овде не те фати страв, значи ќе се возиме повторно, да? Види колку е убаво, супер, браво, прекрасно. Значи, како што ни кажа сите батковци овде како што работат, како што ни кажа Чешко Борис, станува збор за многу безбедна, многу модерна, многу современа жичарница, чија наша задача е, значи, ние да ги чуваме, а овие жичарници да не прават срекни весели уште многу години. Фала Кате што се вози со нас, а сега Мартина е тука. Мартина, ти си последна од групата со која што немав поразговарано. Ти си прв пат денеска на жичарници или си се возил? Прв пат сум денес. Ајде, кажи ми како си помина ти денес. Супер, беше убаво, не беше страшно кога се водихме во жичарата. И препорачала ли на твоите пријатели, другари, другарки, братучеди, роднини и слично и тие да се повозат? Да. Да, ти се допадна ли горе на милениумскиот крст? Да. Како ви беше горе беше? Супер. Сега, бидејќи се симнуваме од горе надоле, ја го чувствувам кај мене, не знам дали го чувствувате вие, мацо, не ви се онака подзаднати ушите? Задна. Подзаднати тебе, като заднати Да, се, чека ги имаме женски, вас ви се заднати, нула ти? Да. Ушите, сега што треба да ги чачкаме со стапче или да дуфнеме вака во нос? Оп, и сега веќе ми се опнати. Имаме рецепт. Ајде затнуваме нос и дувнуваме малку и да видиме, драги гледачи, какви ќе ни бидат ушите. Мојве се супер, какви се ваши? Супер. Топ. Ете,
Ајде полека да уживаме и да патуваме полека кон Средноводно со прекрасен поглед на градот Скопје. Патуваме, драги гледачи. Уживате ли во патување? Да. Што рековме, патувањето трае 7,5-8 минути некаде во просек. И ние еве тргнавме, патуваме, ама уште муабет можеме да се направиме. Ја имам едно многу интересно прашање кое би сакал да ви го поставам сега на вас, дечки. Што мислите, дали е дозволено играње оро во жичарница, а? Не. Не може опа нина нај да се изиграме оце, не? Не. А на пример ластик, една овде, една овде, една да скока во средина, може ли? Не. Не, сепак такви работи, како што кажаме претходно, не се дозволени, мораме да ја чуваме жичарницата да не биде чиста. Сега на некој му паднало сопчето долу, ајде брзо да го земеме. Така. Еве како што слушнавте сега, сите почнат